Добар ден! Добре дојдовте во подкастот на Республика. Неодамнешната видео снимка на очевидец на гладиаторски меч на малолетници, во кој што се наплакјало 20 денари за гледање, 300 денари за снимање на мечот, и актуализираше темата со девијантното однесување на малолетниците во нашата земја. Токму ова е темата во нашиот подкаст, во кој што ќе разговараме со Надица Таневска-Јанева, социолог од гимназијата Ѓорги Димитров, и Горан Шотаровски, психолог од Основното училиште Кочо Рацин од Петровец, инаку председател на секцијата на психолози на Основно училиште при град Скопје. Добар ден и добре дојдовте. Пред неполн месец имавме можност да сведочиме на јавната соба. Овие бокс мечеви на малолетници повторно во фокус ни го ставаат психосоцијалниот развој на нашите деца. Всушност, што се случи со нив? То се случува со нашите деца. Прилично е честа појавата да во школите децата се борат, туркат, сопнуваат, и кога ќе ги прекинеме во тие агресивни, на изглед прилично агресивни активности, секогаш велат, ние се играме. Многу испитувања го потврдиле овој начин на созревање, и тој трае негде од 7 до 10 години според некои истражувања, и би требало да добие друга форма. Во оваа смисла овие така наречени борби се фиктивни и тие служат да го спремат, да спремат единката за вистинските борби. Тоа е моментот кај што треба да се реагира и тие да останат на тоа ниво. Во овој случај конкретно, ако ме прашувате, повторно се работи за вид игра тепање, посебно што е со ракавици. Значи, предвидено е да нема тешки повреди, и од снимката видов дека има некој договор на контрола, која во даден момент, као што видов, излезе од контрола. Ова мене ми личи на Ultimate Fight, кој е платено. Тој е оној момент кој треба сите нас да не загрижи. И во основа на тој момент да го бараме однесувањето. Значи, не се организира нешто ако не носи профит. И мене ми е јасно дека за тоа стојат повозрасни ученици, но злоупотребата на овие деца беше очигледна. Кои предуслови ги исполни нашето обштество за да овие појави или потреба за ваков континуитет на насилното однесување денеска го живееме? Би рекла дека нарушениот вредностен систем, губењето на границата и воопшто перцепцијата на тоа што е добро, што е лошо, и губењето воопшто на системот како да се дојде до посакуваното. Значи, самиот момент што овде се вклучени пари, значи пари се во игра, освен агресивно однесување, кое што се потикнува од публиката од страна, присуството на возрастните кои што не реагираат од страна исто така, значи ние имаме и материјален момент, што ми кажува или покажува на фактот дека материјалните вредности и начинот да се дојде до нив се на прво место. Па дури и преку борба, тепање, користење било каква физичка сила, значи едноставно мислам дека тука сме го направиле најголемиот пропуст. Јас секогаш семејството го ставам на прво место, не би го намалила влијанието на предучилишните, училишните установи, значи сите оние фактори на социализација кои што морале да имаат позитивно влијание врз развојот на нашата младина. Некаде се случени големи пропусти, системот на контрола, казна или санкција е затаен на многу повисоко ниво, и децата, ако не се свесни можеби да протолкуваат некакви сериозни криминогени действија, сепак се сведоци дека нивните однесувања, кога се агресивни, кога се неприфатливи, често пати поминуваат и неказнето. Па и добро, оно што мене ми станува нејасно, каде жетта или потребата за таква форма на агресија кај децата, кои што припаѓаат на иста училишна заедница, но не само на децата, туку и на возрастните, кои што конкретно во овој случај го следат тој бокс меч и не реагираат. Би требало да направиме една мала дистинкција помеѓу агресивноста и насилното однесување. Агресивноста, според психоаналитичарите, спаѓа во категорија на вродени биолошки инстинкти.
И агресивно е детето од самото раѓање, кој ќе посегне по дојката на својата мајка. Доколку биде спречено, ќе приметите, ако ставите раката, ќе почне да ја бутка. Значи, мора да примени агресивност за да обстане. Тоа е вродено. Туку говорам дека агресивноста во даден момент преминува во насилство. Всушност, насилството е реализација на агресивноста. Тој момент треба да го имаме сите ние во предвид, посебно што се бавиме со таа проблематика, што работиме со деца. И на секој настан има публика, така. Моје мислење дека се работи за еден вид живеење туѓ живот. Еве како најблиско да го објаснам. Тоа е еден вид воаризам, ако идеме екстремно. Еден вид воаризам, кој, каде што наместо ключалката се употребуваат телефони, потоа се носи телефонот дома, се разгледуваат снимките во потесен круг и сето тоа наизглед е нормално. До моментот која не добива патолошка форма. А патолошка форма добива кај дете кое нема изградено ставови, морални вредности и нормално имаме злоупотреба. Тоа се случи со собата. Тоа се случи со слобата, а ќе се случува и со ваквите организирани тепачки. Значи, моје мислење сепак е дека ние ваквите настани не треба сензибилистички да ги објавуваме. Бидејќи се хранат, на тој начин тие се хранат. Сите актери се хранат од тоа, добиваат во популярност. Да не го враќам кој беше процесот, тргна со селфи некакви, така? Потоа продолжија селфите, па инстаграмот, и тоа си има свој ток. Не верувам дека со некакви казни ќе можеме тоа некак, да го спречиме. Тоа мора да се работи на превенција, а превенцијата е стварно тежок процес. Треба да има голема стручност вметната во тој процес. Ние се обидуваме во основните училишта без никакви обуки за препознавање на насилно однесување. Ние не знаеме да препознаеме што е насилно, а што е обична агресија и каде е црвената линија. А очекуваме тоа да го работат класните за време на еден класен час. Токму во таа насока, ако немаме вредностен систем, ако нема механизам кој што, да речеме, училиштето треба да го спроведе во работа со тие ученици кои што е детектирано некакво насилно однесување, кој друг треба да повикаме на одговорност за да може да го врамиме и да го корегираме ова однесување кај децата? Знаете како, кого да повикаме на одговорност? Одговорноста, кога ја изгледав снимката првиот пат јас, после се навратив уште еднаш два пати, затоа што мислам дека ни еден возрасен не остана рамнодушен, бев подеднакво исто изненадена од однесувањето на децата, колку и од однесувањето на возрастните кои што беа интервјуирани. Нивната ладнокрвност, како се изразуваат дека па ова е вообичаено, па ова се случува подолг период, па да, доаѓаат деца и од други населби, па да, се наплаке. Значи, сите тие кои што тука од страна го наблюдуваат целото тоа шоу, да речам, кое што така беше организирано. Значи, тука е сега моментот на возрастните кои ги гледаме. А каде се возрастните кои не ги гледаме? Значи, возрастните кои што се дома. Тие деца се организирале преку социјални мрежи. Системот на социјална контрола овде на големо затаил. Значи, таа контрола не се одвива само во училиштата, не се одвива само во институциите. Се одвива и дома во семејството, и ако и семејството е еден вид на институција, но семејството е првата, нели, група каде што детето исподелува и преживува и доживува и каде родителот треба тоа да го види, забележи, реагира. Сите сме ние зафатени и сите имаме на вистина многу обврски. Современото и модерно живење доведува до поинаков начин на нели, функционирање на современите семејства, меѓутоа, сепак децата би требало да бидат под еден надзор, да кажам, од возрастните, особено кога влегуваат во светот на возрастните и тоа на еден вака непопуларен начин, користејќи социјални мрежи и технологии за кои што не се подготвени, ниту емотивно, ниту се доволно зрели, ниту се доволно развиени за да ги сватат последиците од сето тоа. Добре, што треба да правиме ние? Значи, кого, кому да му дадеме довербата за да го обликува детето, кого да повикаме, ајде на одговорност, меѓутоа и
На кого да се подпреме во целиот процес? Ја во ова прашање ќе се подпрем на вашиот збор доверба. Тој е клучниот збор. Сите советувања кои, ја сега ќе ви кажам, проксимно цифра на советувања во основните училишта на деца со несоодветно однесување, повикување на родители и советувања. Лани, за 5 години, имало преку 40.000 советувања во Македонија. Советувањата се добро моделирани и ги спроведуваме постојано. За жал, имаме повторување на исти родители и се губи поентата, бидејќи проблемот не е само во советување, проблемот е токму во родителството. Едноставно треба да разбереме дека односот, родителскиот однос, мора да се базира на еден збор, тоа е довербата. Таа се постигнува преку вистинска комуникација. Апелирам да се исфрлат сите еуфемизми кои ги ублажуваат состојбите. Состојбите на децата веќе на известна возраст и брзо созреваат. Мора јасно да им се прикажат сите негативни последици. Отворено јасно да се зборува за тие работи. Да не се криеме зад ублажување на ситуациите. И, конечно, сите активности, еве од Министерството кои потекнуваат, сите програми, дај веќе еднаш да се обидеме еден програм да го истераме до крај, со сите нишани. Не може да се откажуваме од традиционалните вредности и инструменти кои носеле успех, само за да се донесат нови. Ако родителството се учи, како што споменавте, карактерот на детето се гради, имаме ли начин како да си го нормализираме она што денеска стана ненормално, односно она што денеска не стана всушност нормално? За да се биде во чекор со промените во современите обштества, се работи на градење на свеста. Свеста и кај возрастните, и кај децата, значи мора да се гради и надградува континуирано. Кај нас и возрастните не се во тек со современите промени, настани. Вие имате, например, многу возрастни кои исто така не се свесни за последиците, законските регулативи или се она што може да се случи. Па на ова не сите гледаат толку страшно и толку сериозно. Значи, зависи каква е структурата. Затоа што ние сме сведоци дека во ова видео и возрастните не е дадоа некаква страшна реакција. Па да, гледаме. Се работи на градење на свеста кога се гради и личноста и карактерот на детето. Ние мораме тука да, како општество и како средина, како заедница, мораме да воспоставиме и норми на однесување, меѓутоа и начини и механизми како таа свест да се гради. Тоа се прави уште во градинките. Значи, не треба да чекаме ние, ако семејството затаило, готово, за детето нема спас. Или ако во училиштето наставничката не е забележала дека тука е завршена приказната. Значи, многу фактори се низ кој детето поминува. Тоа може да биде спортски клуб, може да биде забава, може да биде врсничка група, може да биде, еве, соседите во случајов можеле да реагираат. Тука станува збор дека децата се одговорност на сите. И ние таа одговорност не смееме да ја препуштаме од еден на друг и сега како пинг-понг да си играме со децата. Не. Значи, треба уште од најрана возраст да се работи на свеста, да се свати сериозноста и одговорноста на и социјалните мрежи и сите фактори кои што влијаат на децата. Пред се мислам дека возрастните треба да бидат многу посвесни и поодговорни за сите последици кои што децата ги демнат во вакви ситуации. Особено ако тие како урнек на своето однесување го имаат неказнивоста на однесувањето да. На возрастните во, да. Во вертикалниот систем кој што постои во нашата земја, да. За делата кои што треба да бидат. И ако гледаат дека и вербалната агресија, физичкото насилство, различни видови на криминал и така натаму, поминуваат на ваков или таков начин, и дека санкцијата од таквото однесување не е баш нешто страшно, па ќе ризикувам за да добијам 300 денари или 200, или па некој ќе се клади на мојата физичка сила или надмоќ во моментов и така натаму, и тоа на вистина се губи од контрола. И само да го закружиме разговорот, кој во случајот е жртва, а кој е агресор? Знаете како, жртви се тие што младите деца што го следеа настанот. Тие се индиректни жртви. Секаде кај што има насилство, сведоците на насилство се индиректни жртви на насилството.
тие ја добиваат она внатрешен немир, анксиозност и несигурност. Тоа ако се направи една анкета, ќе видите дека секогаш отприлике 20-30% од децата во школите се чувствуваат несигурни иако нема видливи јасни компоненти кои кажуваат дека се загрозени. Тие се само сведоци на насилно однесување и се воедно и жртви. Тоа би било, значи жртви се сите во општеството. Тоа е наша иднина, ние зборуваме за нашите за наши деца. Зборуваме за иднина, значи ја жртвувам иднината едноставно. Благодарам за разговорот. Се надам дека овој разговор ќе ја врати во фокус токму оваа тема за која што сакаме да ја искорениме во нашата земја затоа што размислуваме за нашата иднина. Благодарам многу. А вие следевте подкаст на Република.